Поради состојбата со коронавирусот, од страна на организаторот, Општина Штип, донесена е одлука јубилејното 35-годишно издание на Макфест, наместо во Домот на културата Ацо Шопов, да се одржува на отворено. Плоштадот Слобода е местото каде ќе се организира настанот, и тоа со две, наместо досегашните три фестивалски вечери. Првата вечер ќе се слушаат најпознатите стари хитови од Макфест, од наши познати македонски пеачи и имиња, а втората вечер ќе биде директно финална вечер, каде што ќе настапуваат сите оние кои што се пријавиле, после кои што исто така ќе има гласање и ќе се добијат победниците и најдобрите за ова 35-то издание. Сметам дека фестивалот Макфест заслужува да добие една ваква јубилејна година на отворено. Токму поради тоа што ќе се одржува на отворено, поради временските услови, терминот за одржување на Макфест, кој до минатата година се одржуваше во октомври, годинава е поместен за месец септември. Целосно професионално организирани, со дистанца, според протоколите на Комисијата за заразни болести, и очекувам да имаме успешен фестивал. На втората и финална јубилејна Макфестовска вечер ќе бидат слушнати 22 композиции во исполнување на повеќе звучни имиња од македонската музичка сцена. Иако Макфест беше со меѓународен карактер, поради COVID-19 годинава нема да настапуваат пеачи од странство.